стипендијата од доктор и Хеленик Петролиум претставува сатисфакција и награда за вложениот труд во моето образование. Изучувањето на енергетиката од правен економски и стратешки аспект ми возможи да се надградам во ова поле и за сите кои што би сакале да го надградат своето знаење во полето на енергетиката, би сакала да им препорачам да аплицираат за оваа програма. Ovaj master program pruža šansu mladim, perspektivnim studentima da steknu znanje iz oblasti energetike i da postanu nova generacija energetskih eksperata. Sa jedne strane, to što sam postao stipendista Hellenic Petroleuma predstavlja svojevrsno priznanje za trud koji sam prethodno uložio na svojim osnovnim studijama. Ova stipendija predstavlja jednu sjajnu šansu za dalji лични и професионални развој. Αυτή η υποτροφία σημαίνει για μένα ότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι αλλά και οργανισμοί της εμβέλειας των ελληνικών πετρελαίων που στηρίζουν έμπρακτα τη νέα γενιά. Τι πιο ορθολογικό και σωστό κατά την άποψή μου για μια εταιρεία όπως τα ελληνικά πετρέλαια να στηρίζει την κοινωνία την οποία δραστηριοποιείται. Ставува огромна чест за мене. Напорната работа навистина се вреднува и дека во мене е препознан потенцијал. Навистина сум благодарна за ваквата можност да студирам на еден од најдобрите технички универзитети. Пред свега велика ми чат што сум добитник ове стипендије. Схватам ја као наград за досадашни мој улужен труд. Omogućeno mi se školujem u inostranstvu na fakultetu koji je priznat u svetu i samim tim je otvorila mnoga vrata za moju budućnost. For the first time we have a truly international graduate program on energy, strategy, law and economics. We offer a holistic approach focusing on economics, politics and legal aspects. I actually recommend that students attend our program because they can find jobs. What did I learn from my students? I actually learned a lot because this was a diverse group of international students. They all brought together their own life experiences, their professional experiences. Стипендијата ми овозможи да се стекнам со многу нови искуства и да посетам една од најдобрите адвокатски компании во полето на енергетиката. Исто така ми овозможи да ги продлабочам моите практични знаења преку едукативните посети, семинари и обуки. Ова стипендија е дефинитивно променила мој живот. Упознал сам многу пријателја и искусио живот во иностранството. Имао сам прилику да посетим 2-3 рафинерије, Хеленик Петролеума и погон за природни газ. Заедно со пријателјима посетио сам многу музички догаѓаја и спортски утакмици. Пре свега похаѓање мастер из области енергетике, сам стекол специфично знање кое се ретко каде могу стечи. Да упознам луѓе кои се тренутно или кои ќе во будуќности бити лидери во овој област. Да изаѓам из своја зона комфора, да се прилагодим условима живота во Грчко и да научим нивниот јазик. И баку са катастрофи пангозмија, вгазе мја вевеотита ос прос емас, ти неа гења. Με τον απολαμβάνω την υποτροφία που απλόχερα μου χάρισαν τα ελληνικά πετρέλαια, βρήκα χρόνο στο να κάνω αυτό που πραγματικά μου αρέσει να κάνω, να διαβάζω για την ενέργεια, το περιβάλλον αλλά και τη βιωσιμότητα. Με помогна да ги поместам границите на собствените можности, подалеку од она што навистина сметав дека сум способна, ми овозможи да откријам една нова перспектива што ме притвори во цврста личност која се бори за собствените цели. Казачи за академског аспекта, доста сам напредувал во своја области, усовршио се неке слабости кои сам имал, али такође сам доста напредувал у развио инженерски начин размишљања. We operate the program of petroleum engineering in the Technical University of Crete during the last 4 years. Hellenic Petroleum, the greatest Greek oil company, provided us with a donorship and we can provide students with the study free of fees. Our course was designed to provide the basic scientific and practical background for young graduates wanting to work in the oil industry. We combine theoretical courses together with practical aspects.
Моите цели се да продолжам во правниот сектор во полето на енергетиката. Мој цели е да наставим да радим област енергетике, наравно. Такође, упоредо са професионалном каријером, покушат ќе да се пробијем академском свету. У наредном периоду планирам да учествујем на две конференције. Мој цели јесте да се и надалје развијам. За почеток бих волео да пронађем адекватан начин да академска знање и искуство које сам стицао у претходним годинама успешно применим и у пракси. Το όραμά μου είναι να προσφέρω στην κοινωνία με όποιον τρόπο μπορώ. Εφόσον η ενέργεια θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα αγαθά για μια υγιή κοινωνία, πιστεύω ότι είμαι στο σωστό μονοπάτι. Σίγουρα θα откривам и истражувам нови теми и предизвици од областта на инженерството. Би сакала да станам успешен инженер кој е подготвен да помогне за да придонесе за технолошкиот и индустријски развој на собствената земја. Јас сум увек спремен за нови изазови. И спремен сам да уплувам индустријске воде и да применим своје стечено знање, али такође да наставим со освајање нових знања. Нове могућности. Изазов. Развој. Innovation and hard work. Напредок. Teamwork. Есиодоксија. Перспектива. Јанки вроди. Прогрес. Предизвик. Калитери епагелематики апокатастаси. Будучност. Кариера. Шанс.